За пациентите ивермектин и клексан се лековите кои што изминатиот период беа одобрени или пуштени, каква е моменталната состојба со тие лекови, дали имаме на залих и дали е достапен за секој овој лек? Клексанот наистина многу има голема поборувачка во овој период. Има одредени моменти кога резервите се намалуваат и во таа смисла се прави прераспределување стамено на операторите кои што ги носат. Ние бевме во континуирана комуникација и сега сме со добавувачите на Клексан. Дуплирани се количините во декември од 4.500 скатули на 8.000 скатули и тоа ќе се случува и во овој месец, сега и во следните месеци. Во таа смисла, после снабдувањето како приоритет на болниците, следува аптеките. Така да во секој момент има количина која што може да ги задоволи потребите, но доколку се нама листата, има и алтернатива која што може да се користи и тоа секогаш по препорака на лекар. Во делот на ивермектинот стана збор за лек кој што сега пристигна на пазарот, на вистина голема поборувачка. Бројот на пациенти е сега на вистина мал, што е резултат на мерките, значи ние имаме прилично стабилна епидемиолошка ситуација и јас верувам дека според податоците кои што ги имаме од добавувачите, дека во овој момент е сосем доволна количина на располагање во аптеките.